Годишните даночни пријави за 2020 година ќе бидат генерирани и доставени на увид од страна на секое физичко лице кое што е регистрирано во ЕПДД системот во текот на месец април, додека пак можноста за потврда или корекција на истите тие годишни даночни пријави треба да заврши на 31 мај оваа година. Исто така, доколку одредени физички лица, значи, имаат поднесено корекција на самата годишна даночна пријава, по завршување на целата онаа постапка за утврдување, нивната корекција може да биде прифатена или пак може да биде одбиена и врз основа на сето тоа ќе бидат и известени преку нивниот мејл кој што им е дел од овој ЕПДД систем.